Почитувани сограѓани, се наоѓаме на крстопат на кој мора да одлучиме дали ќе продолжиме по стариот пат, исполнет со импровизации, лаги и свесно уништување на природата и инфраструктурата на градот, или ќе тргнеме по еден нов пат, каде искрено ќе работиме за развој на нашиот град и зачувување на нашата животна средина. Во нашата програма подготвиме многу проекти со кои директно ќе го унапредиме квалитетот на живот во Охрид. Ќе започнеме со гасификацијата на Охрид, проект со кој ќе имаме намалување на трошоците за енергенси, подобрување на економијата во градот и намалување на загадувањето. Инвестираме во многу инфраструктурни проекти со цел подобрување на сообраќајните услови во централното градско подрачје, обнова на улици и булевари, пешачки патеки, нови велосипедски патеки, изградба на катни гаражи, реконструкција на постоечката и изградба на нова улична мрежа во приградските населби и населените места, изведба на кружен тек на сообраќај кај автобуската станица и поведување иницијатива за изградба на обиколница Маутскер Косел. За време на нашиот мандат ќе го модернизираме и спортскиот центар Билјанини извори, а спортот ќе го поддржиме и во училиштата со изградба на четири нови спортски сали. Ќе ја одблокираме и општинската сметка. Во соработка со Владата на Република Македонија, а преку деловните комерцијални банки, ќе се пристапи кон репрограмирање на вкупниот долг на општина Охрид. Наша цел ќе биде да ги реорганизираме и опремиме подобро јавните комунални претпријатија, за да има подобра услуга за граѓаните и помалку отпад во општината. Охрид не смее да има ни малку ѓубре, а дивите депонии мора најстрого да бидат санкционирани и затворени. Во таа насока ќе биде и новата фабрика за отпад. Нема да биде лесно, но ќе се бориме во секое време и секогаш со градежната мафија, со оние што ги кршат прописите за градба во градот или појасот околу езерото, а ќе се заштити и Студенчишкото блато како природен филтер на езерото, ќе се зголеми протокот на вода, а со тоа и ќе се зачува целокупниот езерски екосистем. Ќе се санира и ревитализира постојниот колекторски систем и ќе се доизгради нова мрежа и пречистителни станици со кои ќе се подобри неговата функционалност. Јас сум Јован Стојановски, кандидат за градоначалник на општина Охрид и стојам зад секој проект во мојата програма. Во Охрид ќе има живот за сите. Заокружи 19. Живот во Охрид за сите. Социјалдемократски сојуз на Македонија.